Информативна програма на Канал Плюс, емисија посветена на парламентарните избори. Во наредниот половина час за изборите разговараме со Сашко Костов, кандидат за пратеник во третата изборна единица од коалицијата на СДСМ. Господине Костов, добре дојдовте во Канал Плюс. Добро ве најдов. Влегувате во кампања како долгогодишен адвокат. Вие сте правник, вие сте претседател на општинската организација на СДСМ во Кочани. Дали може да започнеме со разговорот како ваше поле на интерес правото, дали доколку ги добиете изборите, влезете во парламентот, партијата, односно програмата на СДСМ и коалицијата планира нешто за средување на состојбите на третиот столб на власта, а тоа е судството. Да, секако. Пред да одговорам на вашето прашање, би сакал само да дадам едно мало појаснување во поглед, рековте, адвокатски стаж. Да, точно е 3,5 години сум адвокат кој што пружа правна помош на граѓаните. Претходно околу 14 години работев во државното правобранителство, односно претходно по назив јавно правобранителство, од тоа неполни 5 години бев државен правобранител, претходно стручен соработник, потоа советник, па државен правобранител. На некој начин државното правобранителство е орган кој што е адвокат на државата, ги штити имотите права и интереси на државата, па со оглед на тоа го прифаќам и вашето мислење и вашата теза дека влегувам со искуство како адвокат, до подолго искуство како адвокат. Во однос на вашето прашање, сакам да напоменам дека нашата програма предвидува значителни промени во областа на овој дел, во областа на правото, правдата и владењето на правото. Сакам да напоменам дека во моментот во Македонија нема правда и не може да стане збор за правда, бидејќи сите сме свесни и знаеме на кој начин се избираат пред се судиите во Македонија. Од бомбите слушнавме дека за да бидете избран за судија мора да ви има во тефтерчето на поранешната министерка за внатрешни работи. Тоа го имам осетено и на своја кожа, бидејќи повеќе пати си имам јавувано на огласи за избор на судија во Основен суд Кочани и во Апелационен суд Штип. Меѓутоа и покрај богатото искуство и позитивната кариера во тој дел сепак не бев ставен ни во потесниот круг за избор пред судскиот совет. Значи, за да имаме подобрување во рамките на судството, пред се треба да се створат услови и законски предпоставки и има, меѓутоа сакам да кажам дека треба да се створат услови, треба третата власт по устав, а тоа е судската власт, сама да се избори, односно да створи, да свати дека е иста по тежина како и другите две власти, законодавната и извршната, и сама да почне да ствара свој пат во создавањето, во одржувањето на таа власт. Значи, сакам да кажам дека се до тоа може да се постигне само доколку се направат измени, се направи еден генерален реизбор на судиите во Македонија. Причина поради, напред ги наведов причините поради кои сметам дека е потребен генерален реизбор. Генералниот реизбор треба да значи не дека сите судии ќе останат без работа, меѓутоа она што е дојдено во судството како резултат на тефтерчето на Министерката за внатрешни работи, па и дополнително не се покажало како квалитет, сметам дека нема местото во судството. Во рамките на тоа, за да се добие квалитетно судство и па со само до тоа и правда, нужно и потребно да се утврдат правилата и критериумите по кои ќе се врши изборот на судиите. Значи, квалитетот на прво место, до сегашното работење во рамките, до тогашното работење во рамките на струката, исто така мора да биде основ по кој ќе бидат вреднувани кандидатите за судии и кои ќе бидат бирани. Во рамките на тој дел во програмата е предвидено и измени во делот на учеството на министерот за правда во рамките на судскиот совет и во рамките на советот на јавни обвинители. Како партија сметаме дека подхитно министерот за правда, она што досега го покаже искуството, подхитно министерот за правда мора да излезе надвор од овие институции,
да се преземат мерки во поглед на измени во поглед на законот за јавното обвинителство, во поглед на укинување на одредени закони кои што настанаа како резултат на донесувањето на новиот закон за кривична постапка. Сметам, тоа е мој личен став и она што го покаже искуството, дека законот за одмерување на видот и одмерување на висината на казната е апсолутно против уставен, со кој директно се деградира третата власт, односно судството, поточно судиите како поединци, бидејќи она што постои во кривичниот законник како норма во која е предвидена најниска и највисока казна, со овој закон судиите се ограничени и тоа нивно дискреционо право е сведено на минимум. Значи, едноставно се доведуваат во ситуации кога исклучиво, и ако се убедени дека дело постои и дека треба да се изрече санкција, меѓутоа санкција која според нив ќе ја оствари целта на казнувањето, сепак се врзани со закон кој предвидува строго колкава висина на казна, кој вид и кој висина на казна треба да му биде изречена. Вакво нешто во судството, мој личен став е тоа, меѓутоа и на партијата, не треба да постои. Тоа се дел од мерките кои би биде преземени и со уште еден повик, значи до третата власт, самата преку своите институции, преку Сдруженијата на суди, Сдруженијата на јавни обвинители, мора да свати дека е власт и дека е рамноправна со сите, со другите две останати власти. Кога сме кај власта, би ве запрашала она, освен што граѓаните најмногу го чувствуваат на свој грб, а тоа е она што го планирате во вашата програма, се однесува на извршителите. Пред да кажеме нешто за извршителите, нешто за презумпција на невиност како долгогодишен човек во правниот систем. Сметате ли дека медиумите на некој начин и самите судски органи, еве сега и специјалното јавно обвинителство, со пресконференциите на некој начин го кршат тоа право на невиност, се додека не се докаже вина кај обвинетиот? Зошто се прави таква, на некој начин тоа е интересно за читање во порталите најповеќе, зошто се прави толкова медиумска врева за дело кое се уште не е докажано, се уште не е обвинет, а не е утврдена вина кај некој. Дали може да се направи, еве, дали вашата партија, дали размислувате и како правник во вашата фела да се направи една заштита на секој кај кого нема докажано дело, барем да не биде медиумски експлоатиран, бидејќи многу често веќе со самото тоа што се појавува со име и презиме или иницијали или според делото, самиот тој е осуден и без судската осуда, јавноста го осудува. Апсолутно сте во право, меѓутоа ваквиот начин на работа и го наметна оваа власт, се сеќавам уште во 2006-2007 првите апсења, буквално прво се порачаа камерите, па потоа луѓето со лисици се носеа во судовите, особено во Основен суд Скопје 1. Значи, преку тој начин и на таков начин извршување на власта едноставно се трудеше да си билда свој рейтинг и да се одржува во кондиција. Сметам дека таквата пракса треба да престане, во целост во тој дел сте во право, се додека презумпцијата на невиност мора да биде почитувана. Меѓутоа, еве уште еднаш ќе потенцирам тој начин, особено се сеќавам на снимките од апсењето на Јубе Бошковски, значи испланирано, исценирано до детали и воедно и снимано. И денес ме чуди фактот зошто токму оние провладени медиуми кој до пред година-две пред да се појават бомбите беше удар на вес апсење, денес ги поставуваат прашањето од типот дека треба да биде заштитена презумпцијата на невиност. Како адвокат и како правник, да, треба целосно да биде заштитена, меѓутоа граѓаните мора да знаат и мора да видат се што се има случувано во изминатиот период и какви се не дела и недела, односно злодела се правени од страна на претходната власт. Со целосно почитувајќи ги законските прописи и во постапките што ги води специјалното јавно обвинителство со заштита на идентитетот на личностите. Останавме должни одговор за извршителите, најавувате намалување на провизиите со цел за да се
да се вклопат во реалноста тие такси? Па да, еве како поранешен правобранител, извршувањето на казните и на паушалите што беа изрекувани во правосилни судски пресуди по основ на прекршоци или кривични пресуди, ги спроведувавме ние, понесувавме како правобранители, понесувавме барање до извршителите и ме зачудуваше фактот кога ќе не само што ме зачудуваше, туку и како човек, ме згрозува фактот кога ќе видите дека за 500 денари забравен неплатен паушал од некој граѓанин е платил казната, меѓутоа го забравил паушалот да го плати 500 денари, кога ќе го доставите тоа до извршител и кога ќе го добиете налогот назад, во кој ќе видите дека на лицето му вкупно треба да плати 11.500 денари, значи навистина е надвор од секаков разум. Една таква тарифа на извршителите директно е подпишана и е дадена согласност за нејзе од страна на претходниот министер за правда, тој е господинот Михајло Маневски. Сакам да напоменам дека во таа тарифа на извршителите едно писмо пуштено во Македонска пошта на граѓаните се тарифира во вредност од 10 евра. Како граѓани сите имаме пуштено по некое писмо во Македонска пошта и сме свесни дека од 80 до 100, во зависност од тежината до 120 денари е една пратка. Како може извршителот да наплаќа 600 денари за пратката, а од странката, од должникот, во вистинскиот трошок да е 100 денари. Значи тоа се работи кои што мора да се доведат во нормала. Таа тарифа мора да претрпе промени и тарифата во поглед на наградата на извршителите, но и тарифата во поглед на трошоците кои што се предизвикуваат кај извршителите. Значи, она што е предвидено во програмата, наградата на извршителот не може да биде повеќе од 10% од висината на побарувањето или на долгот на должникот. Нотаријатот и нотарските услуги исто така се скапи? Нотаријатот и нотарските услуги се скапи. Сакам да напоменам дека претходната власт направи доста измени во рамките на надлежностите во поглед на нотаријатот. Поголем дел од работите кои што претходно ги работеше судството поминаа во рамките на нотаријатот. Меѓутоа, праксата ќе покаже тоа, сметам дека е потребно уште некој период, бидејќи тоа е некаде година до две како таа надлежност е таму, па ќе видиме, сметам дека има измени во тој дел и од 1 јануари ќе треба да стапат на сила тие измени и сметам дека таму ќе има одредено намалување. Сето ова партијата го прави и сето тоа кратење и намалување на трошоците за подобрување на животот на граѓаните, меѓутоа и од друга страна не смееме да дозволиме преку извршување на јавни функции да немам ништо против и ниту извршителите, ниту нотарите, сме доста добри колеги и секојдневно се гледаме и живееме и тоа не можеме да од нив да правиме личности со огромни капитали и богатства. Едноставно ќе ви кажам, на еден состанок во државното правобранство, мислам дека беше 2007 и 2008, тогашниот државен секретар во Министерството за правда Јана Бришковска, мислам дека беше на крајот, сметам, сега не знам која функција обавува во Министерството за правда, и тоа беше и заменик министер. На мое, вака разговорајќи за извршителите, за трошоците, извршителите за наградата, на моја забелешка и на мој директен податок кој што го имав, дека имам сознание дека еден од извршителите на нашето подрачје има пријавено за 2007 година данок приход на 220.000 евра, на кој има платено 20.000 евра данок, персонален данок. На моја изнесување на овој податок бев погрешно сватен од НЕЗЕ дека сум против начинот на кој спроведува извршувањето и начинот на кој уредено извршната постапка. Иако не ми беше тоа интенцијата, меѓутоа настана тогаш едно разбирање. Напротив, сакав да ги споменам овие аргументи и овие факти. Значи, 200.000 евра е за 12 месеци по ДДТ, кој во државата има такви примања и таква плата. Во ред се работи за сензитивна материја, сум бил и со извршители на лице место во извршувањето на функцијата правобранител и во рушење на куќа и во иселување од дом. Меѓутоа,
сакам да кажам, безбедноста е доведена во прашање и на извршителот и на неговото семејство, меѓутоа сметам дека со оглед на условите во кои живееме, наградите се преголеми. Да се вратиме на локалните, регионалните теми. Вие доаѓате од Кочани. Една тема која со години на некој начин се пласира, меѓутоа нема свој финиш, тоа е искористувањето на термалните води во овој регион. Значи, во план БЕА и во ТЕК се функционираат некаде, нели, такви пластеници, искористување за грејење на термалните води. Има ли во енергетскиот план на програмата за живот во Македонија нешто што се однесува директно на Кочани и на користењето на овие видови на енергија? Па вака, она што го имавме како врска, како општинска организација, да предвидеме 3 значени проекти за градот Кочани, кои ќе влезат во програмата Планот за живот. Извршниот одбор на општинската организација имаше плодна дебата во 2 наврати и постен повеќе дискусии дојдовме до заклучок дека еден од тие 3 проекти треба да биде и Банјалошки спа центар со полузатворен базен со термална вода. Тука би сакал да напоменам дека моменталната искористеност на термалната вода е на многу ниско ниво. И она што претходно пластениците ја користеа како средство за загревање на своите простории, денес се опаднато на многу ниско ниво. Сега да не калкулирам со бројки, меѓутоа сметам дека не се искористува ни 10% од она што е како вода што може да биде искористена. Поголем дел од нив поминаа на друг начин на загревање своите простории, на мазут. Сето тоа од причина што јавното предпријатие Водовод од Кочани, цената на терминалната вода е доста скапа. Сакам да напоменам, кога сме веќе кај водата, можеби ние сме покрај терминалната вода во Кочани, сметам дека пиеме и најскапа вода во Република Македонија. Моментално. Зборам за водата во секој домаќинство. Од комуналното јавно предпријатие. Да. Од кои причини е тоа така? Па, образложението е дека се троши доста електрична енергија за да од бунарите во село Градовци се качи вода горе до филтер станицата. Меѓутоа, сметам дека други се побудите, други се целите. Преку јавното предпријатие Водовод Кочани средствата се користат и за други намени, пред се за партиски активности на ВМРО ДПМНЕ. Друг голем проект кој е во тек на реализација, Брана Речани, нешто што ќе го реши проблемот со наводнување на околните земјоделски површини, значи во изградба е браната, меѓутоа планирате ли, има ли во програмата нешто што се однесува на оваа брана? Не случајно ви кажав дека извршниот одбор разговараше на 2 седници поред и браната, повеќе од дискутантите сметаа дека браната не треба да биде ставена како проект, биде од причина што за браната веќе има изготвен проект. И тоа од она што вие го кажавте дека браната веќе е во изградба, од изградба нема ни. Значи, овој проект, оваа власт стои за овој проект 8 години. Она што знам и што сум во тек, направен е пристапниот пат. Добро. Ако за 8 години се направи само пристапен пат, значи спроведена е постапка за експроприација на површини кои се биде во сопственост на приватни лица, за да се направи пристапен пат. Освен пристапниот пат на терен нема ништо друго. Изготвен е проектот и стои во Министерството за земјоделие и управата за водоснабдување. Претходните 2-3 години не се обезбедија ниту минимални средства за да се отпочне проектот. Браната Речани е од витално значење за општина Кочани и за околните населени места, па сметам дека на неа мора да се даде едно големо темпо во поглед на изградбата на браната од причина поврзани со цената на водата. Значи, покрај цената на водата и квалитетот на водата што ќе се добива од таа брана, од Оризарска река, е далеку подобар за разлика од водата која што сега ја примаме од бунарите во покрај река Бреганица кај село Градовци. И не само од тој дел, него и од психолошки аспект, значи бунарите се наоѓаат во рамките на оризовите полиња, каде пестициди се користат значително и колку и да е водата
технички исправна за пиење, сепак се појавуваат и сомнежи кај самите граѓани. Од друга страна, во летниот период се случува да повисоките делови од градот остануваат без вода. Значи, како партија, иако го немаме ставено во тие три основни проекти за кои ќе се залагаме, Браната Речани е доминантен проект. И ќе се трудиме да дадеме голем придонес во изградбата на браната. Покрај Бањајолошкиот и СПА центарот, сметаме дека гасификација на Кочани треба да отпочне, барем за во период што престои, барем она што е како прва зона од градот, и планираме да има еден центар за откуп на земјоделски производи. Тој би бил некаде околу, во некој од населените места околу Кочани. Центарот за откуп на земјоделски производи е бенефит, нели, за сите земјоделци. Она што кога се спомне земјоделие во Кочани, прва асоциација е оризопроизводителите. Има ли план како да се среди, како да им се подобрат и заработката и условите за работа на оризопроизводителите во програмата за живот во Македонија? Што да очекуваат? Значи, секоја година има по некои незадоволни, дали од субвенциите или од откупната цена. Предходниот соговорник од коалицијата, носителот на листата кандидати за пратеници, кажа дека ќе има утврдени откупни цени за сите земјоделски производи, така стои во програмата. Оризопроизводителите конкретно добиваат ли дополнителни субвенции, како нели заштитени некој земјоделски вид во овој регион, или заедно со сите земјоделци ќе имаат право на она што е партиска програма за субвенционирање? Субвенциите во ред, меѓутоа само ќе ви кажам еден пример, бидејќи јас потекнам од на некој начин од земјоделско семејство, немаме многу, меѓутоа едно 4-5 декара ориз. И сега ќе ви кажам дека 88-89, кога мајка ми го прими во наследство и прв пат ги работевме површините од ориз, значи од 4 декара ориз можеше слободно да се купи едно возило на старо. Во тоа време, во тие услови, за разлика од сега цените кои се на возило на старо. Денес 4 декара ориз не можете, ама сте во чиста загуба. Значи, сакам да напоменам дека подолго време гледаме маките на оризопроизводителите, особено, мислам дека има едно здружение Бело злато, кое нивно основно барање е гарантирана откупна цена на 25 денари. Можеме да ветиме дека ќе работиме на постигнувањето на таа откупна цена. Таа откупна цена може да се постигне на тој начин што власта треба да учествува во директни преговори помеѓу откупувачите и производителите, а не да ги остава на страна, сами да ги решаваат проблемите. Бидејќи и оризопроизводителите, меѓутоа и откупувачите имаат потреба од заштита и од нелојална конкуренција. Сметам дека проблемите со оризот се јавија особено последните 2 сезони. Од пред 2 години оризовата арпа стои не само од оваа година, него и од претходната година добар дел од оризопроизводителите ја немаат предадено. Сметам дека се јави во Кочани на нелојална конкуренција и под бланшот на кочански ориз се пакува и турски ориз. Јасно име на... Овде произведени турски сорти, така? Не. Турски ориз произведен во Турција, внесен во Кочани, се пакува во Кочани под бренд кочански ориз. Значи, за да се постигне нешто кај оризопроизводителите, сметам дека треба да има и уште неколку други мерки. Прво и најосновно е да се измени законската регулатива и подзаконските акти во поглед на стекнувањето на право со лиценца за откуп на ориз. Значи, она што е сега по законите и законската регулатива, многу тешко да дојдете до лиценца. Таа тешкотија да се дојде до лиценца ствара на терен монополи. Значи, имаме неколку откупувачи кои од една страна можеби имаат свој придонес во диктирањето на цената, меѓутоа од друга страна па и тие се наоѓаат во незавидна положба.
па поради тоа сметам дека во тој дел мора да се изнедат решенија. Решенија имаме некое свое размислување и гледање на работите, сметам дека треба да се гарантира откуп на оризот заклучно на целото производство од теконата година заклучно со месец јануари. Државата да гарантира откуп на оризот, при што заедно со оризопроизводителите и откупувачите ќе преговара во поглед на утврдување на една пазарна цена на оризот, меѓутоа со оставање на една резерва да заклучно со месец мај и јуни во зависност од постигнувањето на цената. Знаете, оризот обично добие цена во месец април, во месец мај и јуни, кога на пазарот ќе се јави недостаток, и сметам дека тука може да се уредат односите и помеѓу оризопроизводителите и помеѓу откупувачите, со тоа што ќе биде она цена што ќе ја постигнат откупувачите, а која ќе е значително повисока од цената која што е во месец октомври, ноември, декември и која што е откупна цена, сметам дека делот тој колоч треба да го добијат и оризопроизводителите, да не остане се кај монопол, кај откупувачите. Во тој дел ќе се работи, можам да ветам од моја страна голем ангажман во тој дел и приоритет, ради тоа што секојдневно сум со оризопроизводителите, постојано се гледаме со граѓаните од сите рурални средини, постојано сме на терен и сметам дека од она што гледаме на лице место во какви услови живеат луѓето, дека мора да се помогне. Субвенциите сметам дека се добри и треба да продолжат, меѓутоа не само оризопроизводителството, треба да се изнаоѓаат други начини на субвенционирање и други начини на подобрување на условите за производство. Ќе напоменам, оваа година, иако не сум толку оризопроизводител, само да поминете на патот Кочани Штип и површините покрај патот засадени со ориз, секој што се занимавал со ориз ќе види колку беше загадено полето со оризопроизводителите. Мислам, просо се вика тревата што расне во оризот. Што сакам да кажам со тоа? Значи, ние немаме квалитетни хемиски препарати. Значи, постојат основни сомневања дека во Кочани се донасаат хемиски препарати, па се пакуваат, препакуваат, малверзации од секаков вид и сето тоа паѓа сето на грбот на оризопроизводителот. Мојот зет за сестра се занимава исто така со оризопроизводство. Обично се прска еднаш оризот. Оваа година 2 пати, 3 пати луѓето се навраќаат да прскат и воопшто како да ја поминуваат површината со ориз со вода, а не со некое средство за заштита. И тоа влијае и на приносот и на квалитетот на оризот. И оно што беше бренд Кочански ориз и сортата Андреа, италијанската сорта, претпоставувам веќе и самите производители некако со носталгија се сеќаваат кога доминираше оваа сорта, сега доминантни се турските сорти и токму стручни лица за оваа област ги најавија овие проблеми. Турските сорти се автохтони во Турција, меѓутоа во ова наше поднебје можеби ќе резултираат со заболувања, со други некои проблеми во одгледувањето, меѓутоа за тоа веројатно... Па не, само ше нареченица, сметам дека на многу големи површини се засеја турски семиња за многу краток период. Сметам дека она требаше да остане во рамките на Институтот за ориз во Кочани, во рамките на тие површини да се утврдеше 4-5 години позитивните и негативните страни на тие семиња, па дури потоа да се поминеше на садење на поголеми површини. Точно е, семето Андреј, Кочански ориз, познат по тоа име, беше бренд, се уште го има на нашето подрачје, се засеува и сметам дека стручњаците во тој дел натаму ќе ги регулираат со поддршка на власта и на оризопроизводителите и на откупувачите ќе најдат едно заедничко решение за да биде се подобро за сите.
Јас потекнувам од чисто влашко семејство и работничко семејство. Мојот татко беше возач во Атом, мајка ми домаќинка, меѓутоа нашето семејство, иако е живеело скромно, во скромни услови, никогаш не било корисник на кредит. Ние ја ги задолживме нашите идни генерации, не идни, не само внуци, него и паравнуци, моментално со 6-7 илјади евра. Од 2000 евра, карикирам грубо колку што беа 2000 во 2006-та, 2016-та околу 6000 евра јавен долг, и тоа јавен долг кој што денес поинаку се толкува за разлика од 2006-та. Значи, владата направи еден куп измени во тој дел, ги тргна долговите на општините, на јавните предпријатија и остана само чист јавен долг на државата. Сметам дека тоа е премногу и поради тоа ги повикувам покрај властите, еве и сите други граѓани од изборната единица 3 да ни дадат поддршка. Се работи за млад тим, за тим кој е чист како солза, иако имам извршувано функција, 5 години имам работено во државен орган, значи позади мене нема ама апсолутно ништо. Да имаше до денес луѓето од власта, сигурно ќе процесира барем една кривична пријава. Значи, покрај мене и сите други во тимот сме луѓе што сме се нафатиле на ова со цел да дојдеме до подобро, да Македонија направиме подобро место за живење. Ви благодарам за поканата. Господине Костов, и јас ви благодарам што бевте гост во програмата посветена на изборите на 11 декември на Канал Плюс. Благодарам.